Не постои опасност заштитените куќи под тврдината Исар во Штип да се урнат, смируваат од Штипскиот музеј, откако сопствениците со петиција реагираа против решението сообраќајот од Струмица и Радовиш за Скопје и Кочани, поради изградба на експресен пат, да се пренасочи покрај овие дотраени куќи, кои се наоѓаат во центарот на градот. Хипотетички секогаш постојат такви шанси, меѓутоа куќите не се во таква состојба каде што може да паднат од обични возила. Меѓутоа треба да споменам дека тоа се приватни куќи и ние секогаш како институции не можеме никогаш да влијаеме на нив. Од денес со пари од Источен плански регион ќе започне реконструкцијата на Саат кулата во Штип. Проектот предвидува изградба на дрвени скали во внатрешноста на самата кула за комуникација меѓу катовите, а проектот ќе се заокружи со заживување на функцијата која што ја вршел во текот на 19-тиот и 20-тиот век, тоа е осовременување на саат механизмот и поврзување на истиот со камбана. Забот на времето ги голта и последните споменици оставени како културно наследство. Околу 15-тина вакви споменици во Штип, поради негрижата од државата, пропаѓаат. Се руинира Свети Илија, а од архитектурата автентична само за револуционерното Ново Село останати се само цигли, стари даски и шут. Само на лист хартија остана и реконструкцијата на четирите куќи, што општина Штип ги доби како подарок од Џан Митрев. Откако Источнопланскиот регион не одобри средства, од нив раце кренаа и од општината.